Ова е грант од Светска банка, од проектот за подобрување на функциите на локалната самоуправа и нејзините услуги. Грантот го добиваме како резултат на успешно спроведен, реализиран кредит од страна на Општина Карпош. Ова мало багерче навистина ќе ни биде од голема корист, поготово за во руралните делови, како што се Бардовци за расчистување на каналот, како што се Злакуќани, како што е делови во Нерези, за расчистување на диви депонии, за утоварање. Значи, досега нашите работници се што товараат во камиони, тоа го прават со лопата, сега ќе имаме, значи, значајно помагало, некаде каде што ќе можеме веќе и нашите екипи за улично осветлување, каде што ќе имаме прекин на уличното осветлување, веднаш, значи, ќе може да се стави корпата. Значи, возилото е повеќе наменско, може за повеќе работи да се користи, па дури и за чистење на снег, па и за чистење на смет, значи, за утовар, има и равокопач. Сето тоа ќе ни биде од голема корист и локалната самоуправа ќе заштеди многу пари. Ова повеќенаменско возило чини 3 милиона 290 илјади денари. И за тоа сме им навистина благодарни на Светска банка за овој подарок што го доби Општина Карпош.